Добар ден и среќен ден со Владо Павлов. Значи, како што најавивме, во живо од работилницата на македонски органи. Бидејќи од толку многу телевизии во Македонија, немаше никој доблест од новинарите да не покани во емисија за да објавиме единствената работилница на земјината топка, која што е изработена на принципот на древната македонска традиција, поврзана со канда, односно со прана или органската енергија. Ова е таа работилница, која што е специализирана за ова намена и за намена на органот да не биде украс, односно бижутерија. Пред се, органот треба да работи, пред се, органот треба да не штити. Пред се, органот треба да создава магнетно поле, магнетно поле кое ќе ги магнетизира позитивно, кој што ќе ја магнетизира позитивно на електризираната честица, која што всушност е радијацијата, односно оно кое што на човекот прави проблеми. Моментално сме 3 метра под земја. Значи, се работи за просторија која што претходно е градена за ова намена. Просторија која што овде, каде што стои Владо Павлов, 3 метра под мене, има специјален резервоар за вода со специјални кристали, односно поголем орган, кој што функционира и кој што создава специјална енергија или така наречен инфразвук, кој што е потребен за функционирање и за работа на органите. Во оваа прилика би ви објавил најновата пирамида, која што сѐ уште не е пуштена во продажба, која ќе го носи името Атена Палас. Пирамида која што е единствена на земјината топка, која што единствена ќе биде на земјината топка според нејзината намена. Ова пирамида е единствена на земјината топка само во македонски органи. Се работи за органска пирамида и заедно со плазма. Ваква пирамида македонски органи и Павлови направи единствени на земјината топка, каде што единствено успеавме да ги споиме плазмата и органот воедно. Уште еднаш, ова е новата пирамида и новиот производ кој што за околу месец дена треба да излегне од македонски органи. Покрај новиот производ, како пирамида, ќе имате уште еден нов производ кој што е веќе проверен и веќе делува, кој што ќе биде пуштен во продажна цена. Се работи за плазма, орган за против болови и плазма орган која што работи на нанотехнологијата, односно бесплатната Никола Тесла енергија. Во овој момент, исто така, Ќе имаме и специјализирани плазма оргон медаљони за врат, исто така единствени на земјината топка. Значи, сето ова што го гледате овде, сето ова што ви е представено, Владо Павлов ве поканува да барате оргонџии низ целата земјина топка. Да барате каде ги произведуваат, како ги произведуваат и да барате дали тие имаат функција. Функцијата е заштитна, функцијата е онаа како функцијата е заштитна, функцијата е создавање на магнетно поле на принципот на земајќи енергијата од универзумот, истата енергија од етерот повторно ви ја даваат во вашиот дом со тоа што ви прават заштитно магнетно поле и работи на принципот идентично на нашата атмосфера на земјината топка која што не чува. Што значи, не дозволува во вашиот дом да направите озонска дупка за да дојде до создавање на ситуација во која што вашето семејство ќе има намален имунитет, ќе има слаба крв и намалено железо. Овие три битија се многу битни. Намален имунитет, ослабена крв и намалено железо. Многумина од сите оние кои што денес поминуваат преку Павлови и тимот на македонски органи со директорката Маја Милан, ги имаат сите овие проблеми. Овој проблем е единствен за создавање на болести, па дури и до најопасната болест канцер. Зошто помага македонски органи во сите овие случаеви? Македонски органи со создавањето на нивното магнетно поле и со најбитниот елемент, а тоа е подметачот на мак орган, кој што истиот тој работи на магнетно поле, и истиот тој се врзува со кристалите на водата. Магнетното поле помага за оживување на водата, создавајќи вортекс, преку кој вашата вода од мртва станува жива, а притоа ги неутрализира хлорот, флуорот и другите штетни субстанции кои што ги има водата. Македонски органи, моментално, во оваа ситуација, први пред 7 години објавија: дехидрацијата на човековото тело за здрава и чиста вода значи болест. Во последно време, со моите пријатели, Владо Павлов се зафркава на начин кој што не можат да го разберат многумина. И велам, се додека медицината не го пронајде причинителот, и се додека медицината денешна не научи како аминокиселините да настанат протеини и истите тие да водат љубов со нашата ДНК, болестите ќе ни чукат на сите на нашата врата. Основно правило за нашиот живот, основно правило за функционирањето на човекот е љубовната врска помеѓу аминокиселините и нашата ДНК. Сето ова, кој ќе го дознае нашата медицина и сите ние, кој ќе ја дознаеме суштински нашата ДНК, како функционира, како работи и зошто е потребна љубовната врска со аминокиселините и како истите тие се раствараат во протеини, тогаш ќе дојдеме до самоизлекување и самоисцелување на многу болести од 21-виот век. Уште еднаш, Владо Павлов денеска ви ја постави работилницата на македонски органи, работилница која што претходно се специјализираше со изградба на специјален резервоар на здрава и чиста вода, бидејќи овој доле резервоар или овој орган по природен пат е тој што ја создава енергијата за да овие органи работат и за да овие органи не бидат украси, односно бижутерија. Многумина од вас, мои пријатели, знаете дека во Скопје поголем дел од продавницата на Мак Орган е така стои и сите ме прашавте, зошто, Владо Павлов, не се префрлиш во Скопје и овде да ги правиш, кога веќе плаќате толку кирија и кога веќе имате ваков голем објект во центарот на Скопје? Јас ји одговорив: Македонци мои, органот не може секаде да се прави. Органот бара специјална енергија, бара специјално лице кој што ќе работи со таа енергија и бара специјално место. Ова место е наменето за таа намета, наменето за таа, ова место е тоа кое што ќе биде забележано во историјата на медицината, во историјата на човечанството, во историјата на ерата на Водолија. Иако денес медицината, заедно со најповиканите институцијата, заедно со новинарите и сите оние телевизии кои што гледаме дека кои не се викнаа во нивните емисии, а Павлови никој нема доблест да ги повика. Ве информирам, и Павлови се многу извинуваат за шест наши нови клиенти кои што бараат помош од македонски органи. Верувајте ми, мои браќа и сестри македонци, после оние третмани кои што ги поминале со варова вода, кои што ги поминале со улје од конопје, за кои што канцерот повеќе оживеел и метастазирал, и дошло железото, и нивното железо, кое што ми е покажано е единица или двојка, не можам ниту јас, ниту Весна Павлова, а најмалку Маја Милан, директорката на македонски органи, да покрене иницијатива за самоизлекување. Јас се многу извињавам и ми е многу жал што не сакам да го злоупотребувам она кое што ние сме го направиле во погледот на самоизлекување, она кое што ние го правиме во погледот на самоисцелување и излекување дури и на опасните болести. Не сакам утре некој претходно, за кој што многу од нашите клиенти ни си имаат кажано дека купувале тревки, дека трошеле по 2000 евра, 2500 евра и не знам колку пари давале за сите овие препарати што и се дават. Јас не можам да прифатам, а верувам ниту Весна ќе прифати, ниту Ивана во Скопје, а најмалку Маја Милан, да ги самоизлекуваме овие наши пријатели македонци, кои што навистина, навистина, нивната ситуација е дошла до тој степен да не можам ни јас да реагирам. Уште еднаш, шест фамилии, ве молам, извинете ми, од кои што две фамилии има од Велес, другите се од Скопје и една од Кичево. Ве молам, извинете ми, зошто не можам да реагирам и да помогнам на вашите мили чеда во вашите домови. Уште еднаш, Бог со вас, нека биде и дај Боже да биде успешно на сето она што вие сте го правеле сиве овие години да помогнете на вашите мили во вашето семејство. Покрај сето ова, Владо Павлов исто така денес ќе ви ја представи и собата за самоизлекување, за кој што во иднина ќе градиме специјализиран објект за неа. Значи, покрај другите активности кои што ги имаме, покрај сите други активности кои што ги имаме, како третман за самоизлекување од канцер и многу други болести, сите членови на македонски органи имаат третман кој што го добиваат бесплатно од Владо Павлов. Третманот е во просторијата за самоизлекување, каде што секој наш клиент најпрво му се помага со помош на мојата исцелителна моќ, а потоа се става на инхалација, со кој што покрај сите други активности, така и оваа соба влијае многу за самоизлекувањето, а клиентите на Македонски органи тоа го добиваат бесплатно од Владо Павлов. Во оваа прилика ви ја претставувам 100% органската икона, Свети Георги, или Хермес Меркур, или Александар Македонски, како сакате кажете го. Значи, 100% органска икона, единствена ваква, од ваков вид на земјината топка. Запомнете, 100% икона, единствена на земјината топка во Македонски органи. Запомнете, единствен објект каде што е специјализирано, кој што е специјализиран за изработка на македонски органи на земјината топка. Единствена продавница само за македонски органи има земјината топка во Скопје. Скопје, почитувајте го она што го прават Павлови и Маја, Милан и фамилијата Марковски, особено Ивана и Пан. Почитувајте го сето тоа што го правиме за вас, Скопје. И немојте, и немојте повеќе да влегувате во негативната вибрација на сите оние на кои што во претходното интервју во живо ви кажав. Владо Павлов смета на многумина, Владо Павлов смета на многумина и ве молам, не влегувајте во нивната фреквенција, во нивна темна енергија. И ве поканувам сите заедно, после ова видео да кажете дали ова ви личи на секта, дали ова ви личи на секташ, дали ова ви личи на секташка организација, како што повиканите лица од нашите православни храмови секаде не вреѓаат, заедно со Ниче Димовски. Уште еднаш, после сето ова, сакам заедно да напишете сите. Дали ова ви личи на секта? Дали ова ви личи на секташ? Затоа што повеќе од 1000 наши клиенти и повеќе од илјадници наши пријатели се жалеа дека биле членови на некоја секта на Владо Павлов. Овде, Македонци мои, во иднина никој нема да влезе. Сето она што е било до сега е било. Овде може само Владо Павлов, Весна Павлова и Маја Милан да бидат. Овде, во нашата алхемиска работилница, се изработуваат производи. Се изработуваат производи за да помогнеме на сите вас. Овде, Македонци мои, во ова подземна катакомба, не се прават ритуали, екстази, оргии, ѓаволи, бесови, кои што го прават секаде и ви пренесуваат секаде лоша енергија. Ова е вистината за Владо Павлов, ова е вистината за сето он што го прави за сите вас. Јас ги повикувам сите онија кои што кај сте биле пронајдени. И сите вас кои што ви кажале дека Владо Павлов е секта и Павлови, јавно да го представите со име и презиме и лик. Секој оној кој што ве сретнал на улица и секој оној во вашите фамилии кој роваре и ве обезликува затоа што го почитувате Владо Павлов и Павлови. Еве, Македонци мои, ова се аргументите за сето она што ние го правиме за вас. Со напомена, дали некој е свесен додека Весна Павлова и Владо Павлов Посебно Весна Павлова. Дали некој е свесен колку радијација и колку проблеми имаме додека ја направиме ова пирамида, за да има такво магнетно поле и вие да се лечите? Дали некој е свесен што значи кристализираната жива вода, горниот дел со кварц бела, заедно со смолата и сите овие метали? Дали некој знае што значи металниот оксид? И се она што правиме за вас, за да доживееме некој да не вика секта, за да доживееме некој преку сите вас да вели дека ние сме секташи, еве го масонскиот знак на Владо Павлов. Масонскиот знак е маша, заедно со шаре и висок за работа. Ова сме ние, Македонци мои. Ова е нашата просторија. Као што сите умеат да ја кажат, што не дошле и не виделе, а имаат друга цел. Уште еднаш ве информирам дека ова соба овде ќе биде пренесена во специјална изградена просторија, која што ќе биде наречена Исусова комора, со аргументи и докази дека има само исцелувачка моќ. Оваа столица има пет подметачи поставени по нашите чакри. Влијанието на нејзината работа го знаат сите оние кои ја пробале. Уште еднаш, ваква столица никаде на друго место на земјата топка не постои. Ова столица е единствена на земјината топка. Единствена на земјината топка, идентично на просторијата кај што ги изработуваме органите, кој што нема ваква на земјината топка, и единствена како продавницата на македонски органи во Скопје, која што е специјализирана само за органи. Следното видео во живо, Владо Павлов ќе го прави специјално од продавницата во Скопје, со јавување на уште едно видео, кое што ќе биде изненадување од уште една продавница, која што е во тек да се изработи во Македонија. Значи, за многу блиско време, најкасно до следниот петок, македонски органи ќе имат уште една продавница во друг град во Македонија. Јас сите заедно, после ова видео, ве повикувам, сите заедно, да се бориме како лавови за вистината, сите заедно, да не ги криеме сите оние кои што секаде кај што стигнале, во вашето семејство дојделе и ве обвинуваат затоа што го почитувате Владо Павлов и фамилијата Павлови. Воедно ве повикувам, секој оној кој што ќе ви каже дека овој производ е производ на лошата енергија, дека овој производ е производ од секташ Владо Павлов, јавно, со име и презиме и слика, да го ставите на мојот Facebook профил Владо Павлов, за да дојдеме до вистината зошто истите тие тоа го прават. А за да вие дознаете зошто го прават, ве молам, следете и го патот на парите во нивните фамилии. Следете колку се вработени во буџетот на Македонија. Следете колкумина зимат плата, а седат дома. Следете ги нивните бизниси, поврзете ги со клановите и ќе дојдете до заклучок дека тоа го прават затоа што знаат зошто го прават. Ова е работилницата на македонски органи, една единствена, и низ цел свет да имаат Павлови продавници, овде секогаш ќе ги прават органите. Овде. Верувајте ми, Македонци мои, Павлови можат на било кој дел од земјината топка да живеат. Павлови имаат многу пријатели надвор од Македонија. Павлови се многу почитувани. Моментално сме поканени без никакви трошкови во Виена, во Канада и во Австралија. И сѐ уште не сме одлучиле кога ќе појдеме кај нашите Македонци надвор од Македонија поради овие наши активности. Замислете, платен превоз, платен смештај, движење кај сакаме, состаноци кај сакаме, без динар од Павлови. Две години не чекаат и ние сѐ уште не сме отишле. Затоа ве молам, Македонци мои, од денес па во иднина, бидете објективни, бидете вистинити, бидете реални. А Павлови во иднина ќе ви објавуваат во живо и наши клиенти со дијагноза од медицината како дошле и која е нивната дијагноза после третманите од македонски органи. Ова не сакав да го правам, бидејќи илјадници, илјадници наши клиенти живеат многу подобро денес со нас, многу е подобро, ама верувајте ми, морав ова да почнам да го правам. Морав и сите вас, мои пријатели, пријатели на Весна и на Владо Павлов, јавно да ја кажувате вистината, бидејќи енергијата на злото, енергијата на темнината почна да влијае секаде каде што се нашите пријатели. Секаде каде што има производ од македонски органи. Ве повикувам сите заедно, јавно, на мојот профил и на вашиот профил, да ја кажувате вистината за Павлови и македонски органи. Затоа што овде ние не правиме никакви ритуали, овде ние работиме, овде ние ништо не правиме како што прават некои во нашите подземни храмови кај што има вода. Овде ние создаваме, овде ние ја пренесуваме енергијата од тука во вашите домови. Ви благодарам што бевте со македонски органи и со фамилијата Павлови. Ви благодарам за сето она што до сега сите го правите за нас. Верувам дека после ова видео во живо, многумина кои не биле наши гости, веќе дознаваат кои се Павлови и веќе дознаваат зошто Павлови се на мета на најповиканите кои што ја водат државата Македонија. Уште еднаш ви благодарам и нема потреба после ова видео и сето она што ќе го правиме во иднина во живо, новинари или било која телевизија да го поканува Павлов или Павлова Весна или било кој од нас. Македонски телевизии, минато сте вие за Павлови, бидејќи гледаме по вашите телевизии, секој повикавте, многумина од нашите пријатели јавно повикуваа, како мојот пријател Благој Груевски, да не поканите и Весна да ја каже вистината, сите вие тоа не го направивте. Нема потреба повеќе во иднина било кој член од Павлови да биде во било која телевизија во Македонија. Му благодарам на Фејсбук што го овозможи овој начин, за кој што повеќе на Павлов не му е потребна телевизија. Отварањето на мојот профил и сето она што чита цел свет е многу повеќе од сите телевизии во Македонија. Јас секој пат сум обичен и не се понашам егоистично поради тоа, како што сите новинари во Македонија се понашаат. Уште еднаш ви благодарам и запомнете, за многу кратко време Исусовата комора ќе биде готова, специјализирана за таа намена. За многу кратко време во продажна цена ќе излегнат и најновите производи кои што единствени ги спакувавме заедно, оргон и плазма, специјализирани како нанотехнологија на бесплатна Никола Тесла енергија. И за многу кратко време веќе ќе започнеме со иконите, кои што ќе бидат единствени на земјината топка. Ова видео во живо ви го претставив, да не запознаете поблиску Павлови, да видите дали се во право сите оние кои што не обезликуваат и најбитно од се да дознаете единствена продавница, единствена работилница од ваков тип, специјализирана за таа намена со специјалниот резервоар Оргон, кој што произведува специјален звук и фреквенција за да ги оживее сите овие производи, заедно со енергијата на Павлов и Павлова, единствена на земјината топка, единствена продавница специјализирана само за оргони на земјината топка во Скопје, единствена столица на земјината топка за самоизлекување, единствена комора која што ќе ја правиме и ќе биде наречена Исусова комора, за кој што и атентатот на Џон Кенеди во 60-тите беше направен. Ви благодарам, Македонци мои. Љубов, љубов и само љубов. И очекувам од вас да бидете малку пообјективни, да бидете малку понеустрашливи, да бидете малку повистинити и да не бидете себични. И јавно секаде, каде што можете, јавно секаде, во секое место, во секоја пора од општеството, да ја кажувате вистината, ако на вистина Павлови ви помогнале. Не барам ништо, барам само една објективна вистина, со кој што сите заедно ќе се спротивставиме на енергијата на злото, кое што секаде под палката на неповиканите работат против Павлови, нарекувајќи не се и се што само не она што сме. Љубов, љубов и само љубов за Македонија.